Денеска сме на посета, значи, на официјална посета на градоначалникот на општина Врапчиште, со цел промоција на една од најглавните улици во ниво на општината, и тоа е од инфраструктурен проект, значи, улица која ќе има достапен пат до филтер станицата, која е негде од 800 метри, заедно со кофинансирање од страна на Министерството за локална самоуправа од над 3 милиони денари. Значи, освен што сум министер што оди на терен за да ги види, значи, на лице место реализација на проектите, можам да кажам дека во ниво на Полошкиот регион имаме реализација над 14 проекти, кои се над 500.000 евра реализација, а пак од вкупниот буџет за 2016 во склоп во буџетот на Министерството за локална самоуправа имаме определено на 302 милиони денари. Може да напоменам и други општини каде веќе сме во тек на реализација на неколку инфраструктурни проекти од Теарце, Брвеница, Боговине, Желино, општина Тетово и Гостивар, каде, значи, веќе се во фаза на завршетокот, а негде веќе се на фаза на почетокот, или пак се на средина на реализација на истите. На пример, во општина Гостивар имаме кофинансирање на регионален пакт за село Лакавица и Србиново над 4 милиони и 600 илјади денари, а пак во Тетово пат уредување кај паркот на автобуската станица у Тетово над 7 милиони 900 илјади денари.